55 години од земјотресот во Скопје. За таа цел, наша гостинка во студио 1 е Марија Димитрова од Слобода Филм. А зошто Марија Димитрова од Слободен Филм? Марија, ке се случува Зборувај Скопје. Што значи Зборувај Скопје? Зборувај Скопје значи 55 години од катастрофалниот земјотрес во Скопје. Идејата за сите овие низа на настани кои што се случуваат овие неколку дена е Скопје да каже што све се случило и на одреден начин да возврати кон оние кои што помогнале за да може Скопје повторно да застане на нозе после тој катастрофален земјотрес кој што се случил пред 55 години. Да се заблагодари на сите своји граѓани кои што помогнале на целиот свет кој што помогна. Тоа подразбира период пред земјотресот, за време на земјотресот и после земјотресот. Тоа подразбира период по земјотресот. По земјотресот генерално. Да. Тоа е всушност изложбата која што ќе се случува во музеот на град Скопје на 26 јули, да. Опфаќа еден период кој што е по земјотресот, значи утрото на 27 кога доаѓаат бригадите во Скопје за да помогнат во обновување на градот и целата идеја тргна од таму и така сите овие настани каде се ќе се случуваат? Значи настаните ќе се случуваат настаните започнуваат од денес на 23-ти. Вечерва свеченото отварање на одреден начин. Денеска се враќаат буквите, пораката од Јосип Броз Тито, која што е кажана на 27 јули 63-та. Денеска значи започнуваме во музеот. Солидарноста се враќа дома е насловот на овој настан кој што вечерва ќе се случува. Ќе имаме покрај враќањето на пораката настап на хорот Златно Славече и градскиот хор Вардар и обраќање на градоначалникот Шилегов и директорката на музеот на град Скопје. Потоа продолжуваме утре во 11 часот и во 17 часот ќе има тура која што организира ЈСП, тура со автобус нормално, која што оди на сите точки кои што биле погодени од земјотресот, кои што биле катастрофално погодени. Бесплатна тура? Бесплатна тура, значи за сите граѓани од 11 и 17 часот. Потоа продолжуваме на 25-ти со настанот кој што е во графити галеријата во ГТЦ. Тоа е на одреден начин главниот настан на оваа манифестација. И таму ќе настапи, ќе имаме музичка програма вечерта, пред музичката програма ќе имаме драмски перформанс на Билјана Радиновска, кој што се нарекува тивка реконструкција на земјотресот. Предходно ќе имаме еден краток филмски колаж на Дина Дума, кој што е од архивски материјали поврзани со земјотресот. И тоа е генерално концептот за вечерта на 25-ти, која што е насловена Зборувај Скопје. И на 26-ти покрај изложбата во музеот која што спомнав на почетокот ќе има традиционално положување на цвеќе на споменикот во градските гробишта Бутел. Тоа е за почеток од 10 часот, од 9 до 17 часот ќе има во музеот на град Скопје крводарителска акција, која што исто така традиционална секоја година во соработка со Црвен крст на Македонија. Потоа поетесите на градот ќе имаат свое време и вечер во музеот на град Скопје со почеток од 19 часот и на крајот изложбата и вечерта на 26 завршува во МКЦ со нивната исто така веќе традиционален настан МКЦ за Скопје. Колку од овие фотографии, снимки, дали се илустрации или цртежи се и од луѓе кои што се од надвор, уметници од надвор? Бидејќи знам дека деновите после земјотресот Скопје станува, иако не за убава работа, сепак станува центар за дел од фотографите кои што наоѓаат инспирација да го документираат она што се случува тука. Што се случувало? Така,
Значи, ние главно настаните кои што ги имаме и кои што се поврзани со овој настан воедно вклучуваат и во музеот на град Скопје, во музеот на современа уметност, извинете, ќе се случува изложба која што каде што ќе се изложи грчката колекција, која што била донирана за време на земјотресот, така тоа е исто една интересна изложба која што е во склоп на оваа манифестација. Ќе има можност граѓаните да ја погледнат. Генерално, сето тоа кое што го работиме се заснова на материјали кои што се од луѓето кои што помогнале во Скопје во тој период од 27 натаму, така да... Архивира, и дали има дел од архивите на градот кои што се вадат? Се разбира, да. Тука имаме соработка со кинотеката на Македонија, со музеот на град Скопје, така да дел од архивата која што постои, која што е зачувана, ќе биде употребена за реконструкција на одредени настани и видеа. Како се правеше оваа селекција на материјали кои што ќе се прикажуваат? Ја правевте вие како Слобода филм или се правеше во соработка со градските власти? Па сите заедно успеавме, град Скопје, музеот на град Скопје и ние како продукција успеавме да ја составиме целата програма, вклучувајќи ги и архивските материјали кои што ги избравме за да може да бидат дел од овој 55 годишен юбилеј. Ајде за оние кои што не знаат кој е Слобода филм. Слобода филм е продукција филмска и ивент менеджмент ориентирана, да. Постоиме веќе една година, имаме изработено телевизиски серии, реклами, настани. Така. Тоа. Марија, почетокот рековте дека е вечерва. Меѓутоа, главниот настан е на 25-ти. Да. Што се случува на 25-ти? На 25-ти, значи, вечерта започнува со краткометражен филмски колаж, кој што го изработува Дина Дума. Тој е директно направен од архивски материјали. Главниот материјал е земан од Скопје 63-та на Велко Булаич. Потоа продолжуваме со драмски перформанс на Билјана Радиновска, кој што се нарекува Тивка реконструкција на земјотресот. Тоа ќе имаме единствена можност да го гледаме само таа вечер. И потоа ќе продолжи вечерта со музичка програма, каде што имаме 3 настапи на македонски млади музичари од новата сцена, кој што мислам дека вреди да се погледна. Така, во оваа цела организација, ликовната, театарската, филмската и мултимедијалната уметност ги фатиме, меѓутоа што значи граѓанскиот активизам за време на овие денови? Граѓанскиот активизам значи... Какви настани имате? Имате настани за младите или за оние кои што не знаеле што се случувало во 60-те? Генерално, сите настани кои што ги имаме во овие 4 дена се насочени кон младите кои што цело време само слушале за земјотресот, а не биле присутни таму, и се обидуваме да дадеме една реконструкција во смисла на како постарите, како ние помладите имаме слушано од постарите луѓе кои што биле сведоци на земјотресот и како ние гледаме на целото тоа кој што се случило пред 55 години и како нашите сограѓани успеале да се воздигнат од таа катастрофа која што се случила и како целиот свет успеал да помогне за овој град повторно да застане на нозе. И искрено се надеваме дека во иднина тоа ќе продолжи, дека сите овие катастрофи кои што се случија помеѓу овие 55 години, дека ќе останат позади нас и дека ќе можеме понатаму да продолжиме да живееме слободно, убаво и во еден убав град. И да не се повтори тоа што се случи. И да не се повтори тоа што се случи, тоа е главното. Освен материјалите, како што рече од кинотека, тешко ли беше да се најдат материјали од обични граѓани кои што можеби архивирале нешто во тоа време?
Па, најголем дел од граѓаните кои што имаат архивирано работи се наоѓаат во музеот на град Скопје. Музеот на град Скопје беше главниот извор на контакти со луѓе кои што веројатно можеби прашувам, ако имате луѓе кои што до сега не било експонирано тоа, не било ставено на изложба, а можеби има нешто ново што ќе може да се види, нешто што не било изложувано. Па, генерално, перформансот е нешто кое што до сега никогаш не било направено и ќе биде направен вечерта на 25-ти. И исто така дел од колекциите кои што ќе бидат изложени таа вечер на 26-ти во МКЦ, пошто таму ќе има исто така изложба на млада и постара генерација на автори. Тоа се дела кои што се нови создадени, некои од нив не конкретно за оваа намена, меѓутоа некои од нив воопшто не се до сега прикажани на никаков начин, а се наменати за оваа пригода. Марија Димитрова, ќе ти се заблагодарам за одвоеното време и тоа што беше гостинка во Студио 1. А еве ќе упатиме јавно покана до сите жители на Скопје, не само на Скопје, сите кои што се во моментов во градот да дојдат и да ја посетат изложбата. И сите други настани и да. Се што е организирано во рамките на зборува Скопје. Да, така. А ние, почитувани, одиме со кратка пауза и се враќаме со останатите предвидени содржини.